Пролета во македонската демократија е доста димовска, голем борец за независна Македонија, темелник на ВМРО-ДПМНЕ, а притоа скромна личност, голема во душа и дела. Македонскиот државен врв, сегашни и експратеници, функционери од времето на Димовска, пред најблиските роднини, и оддадоа последен поздрав. Со едноминутно молчење, многу солзи и извадоци од нејзините политички успеси, Македонија за последен пат се поздрави со некогаш големиот политичар, доста Димовска. Таа живее со три најважни работи. Почитувај секого, не подценувај никого. Раката што дава не се суши и борете се без страв во се што верувате во животот, изјави Милошевски, делот под младокот на ВМРО-ДПМНЕ во времето кога Димовска ги водеше во нивните први чекори во политиката. Партијата која што ја воведе Пролета во македонската демократија. Покојниот Борис Трајковски, председател на Република Македонија, кој сигурно ќе се радува кога ќе пресретне таму некаде горе, не случајно ја нарече челичната дама на ВМРО, затоа што имаше челични принципи и идеали. Немаше подобра и скромна личност од Димовска. Беше чест да ја имам, речеси, две децении десна рака, истакна екс-премиерот Лјупчо Георгиевски. Вели, таа беше вистински борец, патриот кој секогаш знаеше што и како сака. Можам да кажам дека доста Димовска беше еден од редките политичари во Република Македонија, која имаше јасна политичка, идеолошка, историска свест за она што значи македонски патриотизам. Беше скромна личност и материјалното не значеше многу. Имаше мал стан и после некој време и една мала кола. Но беше задоволна бидејќи беше богата со идеи. Димовска беше позната поетеса и политичар. Политичката кариера ја започна на почетокот од 90-тите години како висок партиски функционер во ВМРО-ДПМНЕ. Во 1991 година беше избрана за заменик председател на ВМРО-ДПМНЕ. 94-та беше и пратеник, а во тој период раководеше и со парламентарната комисија за меѓународни односи. Беше избрана за вице-премиер во кабинетот на Лјупчо Георгиевски. Од декември 99-та до мај 2001-та беше министер за внатрешни работи. Пак последните 4 години доста Димовска беше директорка на Културно-информативниот центар на Македонија во Софија. Родена е на 17. февруари 54. година во Скопје, а почина на 4. месецов како последица од мозочен удар.